Бев, значи, застапник или бранител на три од тие лица кои што беа приведени во полициската станица Кисела вода. Она што сите окажа е дека посолодување на нивниот отпор биле тепани од страна на полицајците. Не само што биле тепани, него биле навредувани вербално, биле понижувачки третирани од страна на полицајците, што може да се подведе под тортура на некој начин. Има хематоми, има модрици, едно од лица, дури имаше видлив пендрек, удар од пендрек на неговиот грб. Психички беа, се разбира дека не беа добри во тие моменти, беа силно вознемирени, меѓутоа понатаму нивната психичка состојба се стабилизира на некој начин. При ослободувањето, односно пуштањето од притвор на делот или на сите, колку според наши информации, беа одземени телефонските апарати и беа задржани за понатамошна истрага. Правнички, колку е тоа легално? Значи, самото задржување, по мене, правно не е проблематично, бидејќи тие телефонски апарати евентуално би можеле да послужат како доказ во постапките кои што се поведени против нив. Но она што јас го разбрав, значи не од лицата од кои што јас ги застапував, но од некои од другите лица, е дека овластените службени лица им ги барале пин кодовите за може да навлезат во содржината на нивната комуникација преку тие мобилни телефони. Ова јас правно го ценам како апсолутно недозволиво однесување на полициските службеници, значи без да имаат соодветна наредба или налог од судија на претходна постапка од обвинител, тие апсолутно нема такво властување. Не смееле да им го бараат тоа.